До крајот на 2019 година, Скопје ќе стане Smart City, што значи дека ќе биде имплементиран паметен систем за управување со уличното осветлување. Македонската метропола ќе добие целосно смарт лед светло, кое ќе го замени досегашното улично осветлување. Како што најави градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, почетокот на проектот Скопје Smart City ќе го означи поставувањето на 1500 бандери за бесплатен бежичен интернет на територијата на цел град. Градот Скопје ќе побарува во постапката за Smart City Скопје 1500 бандери, смарт бандери така наречени, преку кои што ќе овозможиме на територија на цело Скопје бесплатно Wi-Fi за сите скопјани. Така што, воколку таа постапка заврши, по мои очекувања некаде до март наредната година ќе биде завршена, тогаш ќе можеме да зборуваме дека до крајот на наредната година Скопје ќе има целосно лед светло, смарт лед светло, не само лед светло, меѓутоа и бесплатно Wi-Fi за сите граѓани, не само средношколците. Тогаш ќе можеме така наречените смарт клупи, како делови во мали скверови, да можеме да ги имплементираме и да бидат ставени на употреба на граѓаните. Имплементацијата на Скопје Smart City ќе значи и поставување на така наречени паметни клупи, на кои ќе биде овозможено користење на интернет. Тоа, како што вели градоначалникот Шилегов, ќе значи модернизирање на градот и следење на модерните текови.